на канал Пус телевизија во 20 часа. добро вечер започнуваме со вестите веднаш по кратката најава на дел од оние кои со сигурност ќе го задржат вашето внимание. На средбата помеѓу премиерот Груевски и американскиот подпредседател Бајден во белата куќа во Вашингтон, постигната е согласност да се продолжи со исполнување на договорот од Пржино. Тип годинава ке добие современ покрен градски пазар со 400 продажни места на 1600 метри квадратни и со 14 монтажни дукјани. Со тапани и маски во Дзвегорке се бркаат лошите духови, финишираат подготовките за Дзвегорската сурова. Европратениците Иво Вајгал, Ричард Ховит и Едуард Кукан денес имаа средба со Државната изборна комисија и со специјалната обвинителка Катица Јанева. Во петок во Скопје доаѓа Еврокомесарот за преговори за проширување Јоханес Хан со цел да направи увид во спроведувањето на договорот од Пржино. Овој договор беше тема на разговор помеѓу премиерот Никола Груевски и американскиот потпредседател Џо Бајден. На средбата во Белата куќа во Вашингтон постигната е согласност да се продолжи со исполнување договорот од пржино и да се преземат необходните активности за да се обезбедат веродостојни избори, соопшти кабинетот на подпредседателот Бајден. Премиерот Груевски во Вашингтон изјави дека со подпредседателот Бајден зборувале за политичкиот договор, но и за реформите во повеќе сфери. Со господинот Бајден имавме одлична и пријателска среда. Од последното наше гледање до сега се имаат случено многу добри работи, но и многу предизвици. Зборувавме и за добрите работи и за предизвиците. Америка е наш партнер. Ние имаме подписано Декларација за стратешко партнерство во 2008 година и во многу работи имаме сериозна поддршка од Штатите Американски Држави во овој изминат период. На Средоттата зборувавме за повеќе теми. Зборувавме за политичкиот договор, зборувавме за реформите во повеќе сфери. Зборувавме за економијата и економската соработка, зборувавме за безбедносните предизвици но зборувавме и за а, членството на Македонија во НАТО и во Европската Унија. Ние ќе продолжиме да соработуваме војнина со Америка, особено на полето на влезот на Македонија во НАТО и во Европската Унија и нивната подршка во тој правец ќе ни биде многу значена во, за нас војнина. Премиерот Никола Гроевски денес најави дека оваа година ќе бидат изградени вкупно 8 нови училишта. Две од нив се почнати минатата година, а уште 6 се планираат да бидат изградени во текот на оваа година. Оваа година ќе има темелна реконструкција на 60 училишта и се вкупно со претходните реконструкции од минатите години ќе има околу 450 реконструирани училишта. Вложени се големи средства и во изградба и во реконструкција на овие објекти. Вложени се над 50 милиони евра во градба на училишни објекти и исто така огромен износ во реконструкција на објекти. Тоа ќе продолжи во текот на 2016 година, истак на премиерот Груевски. Тој додаде дека се обезбедени средства од буџетот за изградба како и за реконструкцијата. Измените на Законот за субвенциониран стамбен кредит со кој ке се овозможи реализација на проектот Купи куќа за млади е во финална фаза во собрание и денеска доби согласност од Комисијата за финансирање и буџет. Со измените на Законот ке може да се имплементира проектот Купи куќа за млади кој е еден чекор понатаму од од проект купи куќа, купи стан, а е наменет за младите луѓе кои немаат собствен дом. Со измените на законот за младите луѓе се подобруваат условите од претходниот закон и се возможува младите лица да добијат повисок износ на субвенции и подолго да бидат субвенционирани доколку преку проектот за да земаат кредит за купување, изградба на доградба или доградба на куќа. Истакна вице-премиерот и министр за финансии Зоран Ставрески, образложувајќи го законот на комисијата за финансирање и буџет. По вестите од национално значење продолжуваме со вестите од источниот регион на Македонија. До крајот на јануари земјоделците имаат обврска да поднесат даночна пријава за паушално даночување, доколку вкупен приход остварен во 2015 година изнесува до 300.000 денари. Даночни олеснувања им следуваат на регистрираните земјоделци со приходи до 1.300.000 денари. Од управата за јавни приходи подсетување до земјоделците да се пријават за паушално даночување. Ваквата обврска се однесува на оние земјоделци чии приходи не надминуваат 1 милион и 300 хиляди денари. Управата за јавни приходи, регионална дирекција Штип, сака да ги подсети и ги известува сите граѓани кои остваруват приход за земјоделска дејност и приходот изнесува до милиони 300 денари, може тој приход да биде оданочен на паушална основа. Односно, барањата за паушално одночување на земјоделците се доставуваат до 31. јануари 2016 година. Земјоделецот кој остварува приход може да биде оданочен дополнително и како основна дејност, без оглед како е оданочувањето, Значи рокот е тој, а за дополнителна дејност даночните олеснувања се до 80%. Значи, земјоделецот кој остварува приход од земјоделска дејност и е регистриран како дополнителна дејност, на 20% од приходот плаќа 10% данок. До 15 јануари пак е рокот до кога може да се поднесат пријави од земјоделци и граѓани како физички лица кои имаат остварено приход од 1 милион денари. Нивна обврска е да се пријават како врзници за данок на додадена вредност. Штип ке добие современ покриен градски пазар. Подпишен е договорот со изведувачот од градежните работи. еден од крупните проекти на ЈПИСР за оваа година, со чија реализација се надминува голем проблем на штипјани, но и на трговците во градскиот пазар. Штипскиот пазар ќе добие нов модерен изглед со подпишувањето на договор од вреден 120.000 евра ќе стартува изградбата на 14 монтажни дуќани и покривање на пазарот на површина од 1600 метри квадратни. На овој начин ќе се реши долгогодишната потреба на граѓаните од Штип од покриен пазар. Започнуваме со изградба на 14 дуќани по 16 метри квадратни. Секој дуќан има посебен санитарен јазол. Дуќаните ќе бидат изградени на градскиот пазар, Ова е прва фаза, втора фаза ќе биде веќе и покривање на самиот пазар во оваа година. Со самото ова ќе допринесеме да овие дуќани ќе бидат значи, во собственост на јавното предпријатие САР. Ние ќе ги дадеме на лицитација и ќе ги изнемуваме. Инвестицијата ќе се ќе очекуваме да ќе се врати за две години сега што инвестираме. Ова ќе биде добро и за самите граѓани на град Штип, има каде да пазаруваат во добри услови, а и за самите понудувачи, за самите бизнисмени кои што ќе ги закупат, кои веќе имаат голем интерес. Моментално се искористене 70% од продажните места со кои располага пазарот. Со подобрувањето на условите на градскиот пазар за продавачите и изградбата на доќаните, првојот на продажни места ќе се зголеми на 400, а искористеността се очекува да биде 100%. Очекуваме дека платојденка што се во изградба сеја доќаните и деловните објекти, ќе имаме некаде 100% искористеност. Интерес има конкуренција хима, има, ќе има поголема понуда, разновидна понуда во овие деловни објекти. Каде до сега беме ограничени на тезгите, може ограничена роба што е дозволено да се продава. Во овие дуќани може да се продава било каква роба што е, одговара за продажба. Ова е една од поголемите инвестиции на јавното предпријатие ИСР за годинава, која е планирано да биде завршена за два месеци. 185 новороденчиња, 149 склучени бракови, 125 умирачки е статистиката со која Виницеја заокружува 2015 година. Разводите бележат намалување минатата година, а браковите се во пораст. 185 деца 2015 година се пријавени во службата за вакцинација во Виница, а 85 во матичната служба како родени во странство или сума сумару. 270 новороденчиња на Хартија се запишани. Колку стануваат овде, најдобро покажува уписот на почетокот на учебната година. Во храмот Свети Архангел Михаил за една година се крстени вкупно 145 новороденчиња, од кои 30 се родиле во Италија, Германија, Словенија, Швајцарија, Франција и Холандија а во Виница го презеле православното име. Како што информираат од таму, расте тенденцијата на ставање исклучиво македонски имиња и тоа имиња на светители, Јана, Јаков, Марија, Матеј, Матеја и слично, за пофалба се и нашите селеници кои постепено се надминуваат во своите навики за ставање странски имиња. Според досегашната статистика, најплодни за Виница беа 2009 година со 213 бебиња родени овде и 2010 со 196 бебиња. Овие бројки беа своевиден бейби бум заради бенефициите кои стартуваат тогаш за трето и четврто дете. Според податоците од матичната служба, минатата година завршила со помалку умирачки во на 2014 125 во однос на поланските 159, од кои на градските гробишта во Виница завршиле 98. Радува фактот што во 2015 година во нашата општина се склучени 149 брака, наспроти 32 бракоразводни постапки, од кои 22 брака завршиле со официјален развод, а во 5 случаи се повлечени тужбите. Во Виничкиот храм се венчани 62 млади брачни пара, меѓу кои има само еден мешан брак со Албанка. Зголемениот број на венчавки во однос на изминатите години очекувано најавува и поплод на 2016 година. Се разбира ако овие млади луѓе најдат простори работни места за една солидна екзистенција со која можат да ја градат и днината. Утринава во центарот на Штип 18 графити на неколку институции и стамбени објекти со недолечни политички содржини. Дзидовите не се место за политички диалог, велат од општината. Утрово во центарот на Штип на неколку фасади на институции и стамбени објекти 8 на недолични партиски пораки во вид на графити. Ова е втор пат година во вандалите да го уништат убавиот изглед на градот. Обштина Штип реагираше на ваквите недолични надписи и ќе спроведе уште една акција. Во рокот една година повторно се случува тоа и ние повторно ќе апелираме и ќе кажеме дека зидовите не се виновни и зидовите не се место каде што се прави политички диалог и каде што се крила полит политика постојат институции за таа работа имаме совет на општинашти во којшто членуваат различни политички партии имаме парламент каде што по правило треба да се води политичка дискусија и политика но не и над ѕидовите Графитите беа повод со своја реакција да се огласи општинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ От пораките јасно може да се констатира кој е авторот на овој вандалски чин ВМРО ДПМН не се согласува со ваквото политичко однесување и јавно ги осудува овие девијантни политички делувања. ВМРО ДПМН прашува дали е, е ова начинот за довагење на власт и дали е ова вашиот начин на политичко делување. Јавното предпријатие Исар во текот на денот ги исчисти зидовите со графити. Од локалната самоуправа велат дека политичкиот диалог и мислињата треба да се артикулираат на соодветен начин, а не со оштетување на градските фасади. Делчевско Дзвегор финишира со подготовките за Дзвегорска сурова. За настанот прес конференција одржа Обштина Делчево. Карневалот под маски секоја година традиционално го организираат самите жители на село Дзвегор на 14. јануари со поддршка на Обштина Делчево. Делче во исчекување на големиот Василичарски настан Звегорска Сурова. И оваа година тесните сокаци и улици на селот Звегор ке екнат со зурлите и тапаните на овогодинешниот театар на Отворено, во кој актерите одат кај присутните и во домовите. Надалеку препознатливото од Звегорско гостопримство ке ги пречека учесниците на Звегорска Сурова 2016-та, но и сите добронамерници кои сакаат да бидат дел од овој карневал. Колоритност и автентичност на околу 60 на маски, грижливо подготвени од самите сурваскари, еден од главните белези на оваа така наречена голема свадба, која традиционално се случува секоја година на 14. јануари. Двегорска сурова е спектакуларен впечатлив настан, кој од памтиве го привлекувал вниманието на сите посетители кои имале можност да бидат дел од неговата незаборавна атмосфера. Пијанечкиот дух, веселото расположение, Преточени ни символиката на маските, секоја година се главна причина и предизвик за секој посетител, кој потоа долго време раскажува за доживувањата поминати на Дзвегорската сурова. Ова е настан кој одсликува гордоста, традицијата и воопшто духот на нашиот народ кој живеел на овие простори од памти век. Општина Делчево и градоначалникот Шехтански оваа година ја подржува оваа манифестација и се покануваат сите добронамерници од регионот да бидат дел од оваа атмосфера. Општина Делчево и градоначалникот Дарко Шехтански пружа значителна поддршка на овој традиционален настан, како во неговата организација, така и во неговата промоција. Ги покануваме сите граѓани на нашата општина и пошироко од регионот да бидат дел на оваа незаборавна атмосфера. Манифестацијата започнува на 13 јануари во попладневните часови со подготвување на маските во домовите на сурваскарите, а главното случување е на 14 јануари и започнува во раните утрински часови. Со хотел ни на небо ни на земја представа која во петок бесплатно ќе може да се гледа во Штипскиот народен театар започнува реализирањето на проектите на новиот директор на народната установа Центар за култура АЦ Шопов господинот Миле Врателски Во план на него, на неговото раководство се нови представи, интензивирање на соработката со други театри и враќање на кинопроекциите Штипскиот театар на публиката ќе нуди квалитет а не квантитет вели Врателски Во текот на февруари граѓаните на Штип конечно ќе можат да посетуваат кинопроекции. Ова ќе им биде овозможено во малата сала во националната установа Центар за култура Ацо Шопов, каде ќе можат да ги гледаат најдобрите и најновите филмски остварувања. Ке се работи на квалитет, а не на квантитет. По тој повод истакна Миле Вратеовски, новиот директор на оваа штипска установа на културата. Сакаме малата е, камерна сцена која што е која што ние така веќе почнуваме и да да, да, да нарекуваме сцена 100, заради бројот на на кои кој што ги има ќе се обидеме таму освен да ја користиме за наши камерни представи да да ја користиме и за кинопроекции. Но сакаме да направиме репертоарно кино, кино што кој што ќе ќе ги донесеме најголемите блокбастери кој што... хитовите сега нема да одиме ние на, на 10 филма или ќе почнеме со 2 три филма кои се блокбастери, но да имаме едно репертуарно кино кое што ќе се има континуиран репертуар. Репертуар на месец јануари го имаме тоа и тоа, за месец февруари имаме тоа. Ова е само еден од проектите на Вратеевски кои ќе започнат да се реализираат веќе во петок со тоа што љубителите на театарската уметност бесплатно ќе можат да ја гледаат представата Хотелни на небо на земја. Се со цел анимирање на публиката и враќањето на благородната навика уживање во театарските представи, а потоа ке следуваат и останатите до сега одиграни представи, но и гостувања од други театри. Во плане и вракење и на малку подзаборавени, но не доволно изфорсирани, недоволно изиграни представи, како што се енигматски вариации, кои што ке се игра на, на сцената 100, овде малата камерна сцена во Домот на културата, отварач за конзерви, која што исто така беше една хит комедија, Uh, и уште неколку други представи. Потоа ќе се ќе се продолжиме со тековниот репертоар кој што е овде со Малограѓанска кој што се игра на сцената на Ацо Шопов uh, во, во, домот на културата, Ке, ќе ќе се врати и представата Лулка, хиткомедијата Лулка. Имаме гостување на 22. петок, мислам, да, на 22. Uh, петок имаме гостување на театарот од Велес со спанак или пржени кар..., uh, компирчиња, uh, каде што игра нашиот познат актер Владимир Толев. Uh, понатаму -по -по uh, имаме гостување на Прима Данса, uh, uh, музичко-сценски спектакл, Покре програмата за тоа кои представи ке се најдат на репертуарот која конкретно ке биде завршена до 20-ти овој месец, исто така ке се подготвува нова представа со собствени средства, но и со работка со останати театарски куќи од земјава и странство. Она што е најважно за Вратеовски е подобрување на условите за работа на вработените, но пред се за престој на посетителите, посебно за туплувањето во зимски услови. Германците ја презедоа правдата во свои раце. Вестинската војна се одбива во Килн, која е последица на мигрантското движење врз жените во овој град. Граѓаните им се одмаздуваат на мигрантите, болниците се полнат со сирици и пакистанци. Полицијата сообшти дека шест пакистанци биле нападнати од група од 20 на лица во близина на железничката станица. Двајца од нив се премени во болница, бидејќи имаат добиено потешки повреди. Како што јавува Келт Експрес, неколку познати рокерски колегани преку Фейсбук се огласиле дека заеднички ги ловат мигрантите во Келн. Тие сметаат дека Келн треба да се исчисти од мигранти. Во друг инцидент, пет мажи нападнале сириец, кој исто така завршил во болница. Експози, чат, разнесени врати и прозорци, повредени, крв може да се види на снимката од акцијата на мексиканските специјалци кои учествуваа во апсењето на најозогласениот наркобоз во светот, Ел Чапо. Операцијата личела на војна. Специјалците вооружени до заби влегувале во скривалиштето на Ел Чапо, од соба во соба, каде што се соочиле со личните телохранители на наркобосот. Неговите чувари до смрт го бранеле својот шеф и никој не имал намера да се предаде. Апсењето на Ел Чапо се случи само неколку недели, откако тој има средба со холивудскиот актер Шон Пен. Актерот правил интервју со Ел Чапо, но токму таа нивна средба и комуникацијата им помогнала на мексиканските власти да ја откријат локацијата каде се криел избеганиот нарковост. Вашингтон и силно не разгледуваат можност за повторно распоредување нуклеарно оружје на тло на Јужна Кореја како одговор на севернокорејската атомска проба, сепак тие разговараат за испраќање во регионот на елементи на стратешко вооружување. Изјави за западни медиуми, американски официјален извор. Тој прецизира дека тоа би зачело испраќање во регионот на бомбардери, кои можат да носат нуклеарно оружје, а не распоредување атомско оружје во Јужна Кореја, од каде е повлечено пред речи 25 години. финалните подготовки на македонската сениорска репрезентација се ближат кон својот крај. Имавме позитивен биланс во јануарските контролки. Избраниците на селекторот Ивица Обарван во групата А во Краков ке стартуваат против Франција на 15. јануари во 18 часот, потоа со домакинот Полска 17. јануари во 20 часот и 30 минути и на крајот со Србија на 19. јануари во 18 часот и 15 минути. Покрај овие силни квалитетни репрезентации, нашите црвено и ке бијат битка и против светските обложувалници. Рангирени сме дури на 14-та позиција и коефициент 213. Најголеми шанси се дават на Франција. Се очекува во борбата за медалите да се вклучат и селекциите на Шпанија, Данска и Полска. Женскиот кошаркарски клуб Клубски Оделчево учествуваше на селективните тренинзи на кошаркарската репрезентација под 14, 16 и 18 годишна возраст која се одржа во Скопје. На овие тренинзи учество зедоа најталентираните кошаркарки во овие возрасти од голем број на клубови, на истиот беше организирано од страна на Кошаркарската федерација на Македонија. Еден од главните координатори на овие селективни тренинзи беше легендата на македонската кошерка Стојна Вангеловска. Од кошеркарскиот клуб Клубскиот Делчев учествува кошеркарките Стефанија Петровска родена 99, Георгина Витанова родена 2002, Матеја Златкова родена 2003, Елена Ифросина Ангеловски и Драгана Димитровска родени 2004 година, како и Софија Дончевска родена 2005 и Ана Ангеловска родена 2006. Овие кошаркарки го исполнија очекувањето на тренерот Лјупчо Петровски, а на големото внимание го предизвика Ана Ангеловска, која со своите потези и атрактивни дриблинзи направи вистински делириум во салата. А, тука ние можеме да научиме повеќе што го учиме на тренинзите, можеме да научиме што повеќе и да тренираме и да се занимаваме со кошарка. Таа, иако има само 10 години, покажа дека е еднината не само на Делчевската, туку и на македонската кошарка. Продолжуваат надпреварите на традиционалниот турнир Водици 2016, кој е во Организација на Обштина Штип и Брегалничката епархија, а под покровителство на градоначалникот на Штип, примариос магистер Илчо Захариев и митрополитот на Брегалничката епархија, господин Иларион. Резултатите од вчерашните одиграни надпревари се следниве. Елтигре СВР Штип – 3 спрема 3, Давка Челзи – 3 спрема 1, Вил Хил Интро Инвест – 2 спрема 5. Вечерва продолжуваат надпреварите меѓу екипите на Пуци и Академци со почеток во 18 часот, Вардар Болуња 18 часот и 30 минути и дербито на денот е во 19 часот меѓу екипите на Обштина Штип и Моцарт. Ова беше се за вториот дневник на Канал Плюс Телевизија. Ви благодарам на вниманието и ви посакувам пријатна вечер.